као ова е енергетски ефикасно, ова не е, ова е за чиста животна средина, ова е за ова мија лименката од домати кои ќе ги извеш доматите од дженем од негде дојдени, нели, ама се во лименка, па металната, па мија да ја реупотребиш. Или реупотребувај ова, она, намали емисии на CO2, вози се по тројца, четворица во кола. Значи, има еден куп такви мерки, има еден куп такви работи кои што ни ги секојдневно од сите страни, без јас доаѓам од невладин сектор, сме имале цели кампањи како да се штеди на вода, како да се штеди на струја, и наеднаш имаш фудбалер 7 пати неделно лета со авионот од точка А до точка Б. Така и често луѓето се И нервираат кога ќе го видат тоа, демотивира. викаат што сум јас, зошто јас да Затоа бидам што ти дава неважен и да го реупотребувам ова шишенце, додека некому без потребан, јас не велам дека треба комплетно да нема приватни летови, ама треба да се регулира зошто и кој може да ги користи. Ако е некој доктор што мора да стигне на операција, во ред. Ако се работи, еве сега за жал имаме меѓународен конфликт, па мораат да стигнат да се договорат за што побрзо тоа да заврши, ако се животи во прашање и ред други работи во имаш прашање таму, во ред. како се вика Ама тоа. за шетање не мора. Правиме муабет за авиони на приватни лица, не правиме муабет Јасно, за да, авиони да, кои за- што се важни за, не знам, дотурна хуманитарна помош, така натаму. И сад наеднаш ти си викаш добро, значи јас ова што нега сам светло. Тој отпечаток CO2 и типов што 7 пати се вози со авионов наваму натаму, ја нема цел живот да оставам лампата запалена, нема да достигнам еден лет негов. Главната, централната манифестација против за облажување на климатски промени се вика КОП и секоја година се одржува во друга држава. Лани беше Египет. Така и јас тоа го гледав и На баш дека КОП имаше, дошле со приватни авиони. значи, бројката е над 100 приватни авиони од председатели на држави од така натаму. Па барем за настанов кој што е маркетиншки покриен и кој што е тој период доста актуелен, дојдете со нешто со поскромно, со кола, со воз, со автомобилче. Грета Тунберг направи бум кога одеше Да. во Америка со едрилицата. Да. Ако ја израчунаш од друга страна математиката на емисија на CO2, за оделата што се направени за цел екипаж, за едрилицата и за се што е таму, времето кое што го поминале тие и така натаму, помалку ќе кошташе емисија на CO2 Грета да леташе со комерцијален лет со уште 400 души во авион. Ама, маркетинг моментот тука беше многу јак. Грета оди со брод, Така. затоа што не сака да промовира лет со авион. Ама, групен лет со авион е многу поинакво од Генерално летање сам треба поса, да- нааму натаму. Да сватиме дека ако ја споделуваме планетата, ќе Јавен треба и други транспорт работи да се- споделуваме дури и веројатно. авионскиот транспорт треба да е групен транспорт. Значи се што е групен транспорт штеди, све што е сам по сам арчи, многу е Или она пар не пар, да не ја фаќам таа тема, затоа што